Контроверзниот српски политичар Срѓан Ного тврди дека покрај Вања требала да биде убиена и нејзината помала сестра. Вели целта не била изнуда, туку убиство и на двете девојчиња. Среќната околност за помалата сестра на Вања, според контроверзниот политичар, била што помалата сестра немала прв час тој ден. Вања Ѓорчевска је убиена у нарученој и плаћеној ликвидацији. Никада није постојао план да се она отме ради откупа, већ је од почетка планирано њено убиство, али и убиство њене сестре. Тај план је требао да буде реализован још у петак, 24. новембра. Срећа у несрећи је да тог дана млађа сестра Миња није имала први час, па су отели и убили само Вању. Контроверзниот политичар се сомнева и околу мотивот за евентуалното киднапирање. Вели таткото бил имотен човек и немал потреба од дополнителни финансии, а и да имал, можел да ги обезбеди со продавање на некој од неговите станови. Зашто би улазио у такву небулозну ситуацију када има три стана у своме власништву? Да му је требао новац, могао је без икаквих проблема да прода неке од својих станова или чак сва три и да узме 500.000 евра за њих. Станови су његови и са њима може слободно да располаже. Контроверзниот Ного тврди дека Александар Ѓурчевски, таткото на Вања, бил човекот кој на полицијата ја открил сѐ околу убиството на неговата ќерка, а не дека е виновен за убиството.